Објективно оваа влада помина низ тежок период со потпишувањето на преспанскиот договор, вели Марко Трошановски од Институтот за демократија. Според него, владата покажа успех во надворешната политика со тоа што ќе станеме членка на НАТО и со последниот извештај на Европската комисија. Добро соседските односи со сите соседи, впрочем. Последниот многу позитивен, најдобар извештај на Европската комисија, иако имавме до сега 10 препораки, ова е можеби најдобрата до сега и релативно известно исто така дека би ги започнале преговорите, можеби не летово, но до крајот на годината, ја би рекол тоа се технички или услови кои што не зависат од нашиот перформанс како општество во најголем дел, туку се интерни консталации во Европската унија на поголемите сили. Според Трошановски, оваа влада потврли во делот на животната средина и во делот со капиталните инвестиции или Министерството за транспорт и врски. Планот за град Скопје не се реализира, не функционира. Гледаме дека во сите други домени се случува деградација на животната средина. Последен примерот со заканата за одземање на статусот на УНЕСКО на Охрид, но исто така и деградација на самиот главен град со носењето со дуповите и неподржување на владата на овие дупови кои што овозможуваат неконтролирана урбанизација. И Трошановски и Уранија Пировска од Хелсинскиот комитет го пофалија пакетот на социјални реформи. Пировска вели дека законите се носат, но главен проблем е нивната имплементација. Можете да имате перфектни закони, но ако немате капацитет во државната администрација, тогаш за граѓаните тие реформски закони нема да значат ништо. Информацијата дека била донесена овој или оној закон за обичниот граѓанин не значи ништо. Премиерот Заев најави реконструкција на владата. Кои министри и ресори ќе бидат дел од метлата која долго ја најавуваше, останува да почекаме до крајот на месецов.